дали ќе ги вратите килограмите? Добар ден до сите. Повторно сме во пета епизода на The Better Nutrition Show. Ова што го гледате е Јоси Дамјанов, вашиот домаќин во ова шоу. Денеска ќе позборуваме на една многу интересна тема, односно на дел за кој што луѓето константно не прашуваат. Без разлика дали е тоа на Facebook, по било каква друга порака, телефонски или 99% откако ќе дојдат со нас да се сретнат, не прашуваат дали откако би намалиле одреден број на килограмите и ќе ги вратат. И да бидам искрен и суров, ќе ги вратите тие килограми, доколку никогаш повеќе не се придржувате на она кое што можеби сте си го дале на себе како обврска, сте се обврзале, сте влегле во некаков предизвик и сте промениле одредени навики. И во принцип не се работи за прашањето дали јас некогаш ќе ги вратам пак килограмите назад или дали ќе стагнирам или дали ќе дојдам конечно во мојата најдобра животна форма. Се работи за тоа дали вие ќе се откажете од вашите навики кои што до тогаш ви давале резултати. Многу луѓе имаат погрешни навики од типот најчестиот проблем за качување на килограмите нередовноста на оброците. И многу луѓе јадат еднаш до два пати дневно, од што и се прејадуваат, и тоа го зборувавме во некои од изминативе епизоди. И како резултат на тоа метаболизмот доживува неправилна работа и како резултат на таа неправилна работа килограмите одат по големи размери и постои мислењето дека и вода пијам ми се фаќа. И кога ќе дојдат тука луѓето, практично ги менуваат тие навики, односно им помагаме како да воспостават нови навики, поквалитетна исхрана, поредовни оброци и прашањето дали ќе ги вратат килограмите лежи во прашањето дали ќе ги вратите старите навики. Нема ништо нелогично во тоа да вратите килограми назад, доколку се вратите на навиките кои што практично ви донеле вишок на килограми. И затоа никогаш повеќе немојте да се лажете и да си го поставувате прашањето леле не знам дали ова да го почнам или дали ова ќе функционира, пошто слушнав некои луѓе дека ги вратиле килограмите. Да, тоа е така и вие ќе ги вратите ако повторно се вратите на старите навики, односно оние навики кои што ви донеле вишок на килограми. Вистинскиот предизвик е дали ќе воспоставите нов начин на живот и дали еднаш за секогаш ќе се решите од тој проблем и дали еднаш за секогаш веќе ќе научите како изгледа правилна исхрана и што треба да направите за да дојдете до вашата идеална форма. Извинете ако бев малку суров, но сепак сум искрен, не сакам да живеете во некоја фарса и да имате во главата некои митови кои што упорно не ви даваат резултати и упорно ги применувате, поради можеби многуте информации кои што денеска ги имаме, преголемото влијание на околината околу нас, кое што сепак нема резултати, а ни дава некакви мислења. Кажав, јас и Тања сме тука за да малку ви ја поттикнеме свеста и да ви помогнеме да се ослободите и од изговорите и да се ослободите и од можеби вишокот на килограми, мањакот на килограми, да се ослободите од некои велнес пореметувања и состојби за кои што мислите дека се нормални. И очекувајте комплетна искреност, па и суровост, ако сакате така да го кажете од нас. За денешната епизода толку, бевме сосема кратки, сосема јасни и конкретни. Се надам дека кај некој од вас ќе повлече некаков тригер и ќе ни пише после ова и после оваа епизода и ќе се видиме можеби во некој од канцелариите, ќе поразговараме и ќе почнеме на својот пат и никогаш веќе нема да ги врати килограмите. Останете ми со квалитетни животни навики и се гледаме во шестата епизода. Многу наскоро тоа ќе биде овој викенд и ќе дадеме се од себе, тоест не ќе дадеме, ви ветувам дека на следната епизода ќе имаме гостин, човек кој што можеби и неговата приказна ќе биде за некого од вас огромна инспирација, да видите дека не сме само ние, дека не само зборуваме и даваме совети, доку да слушнете и реално приказни од други луѓе. Ви благодарам, имајте си убав ден и се гледаме. Чао, чао!